Метео, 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 Велес, Велес, Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 3 ноември 2023 година. Долго најавуваниот силен моќен џеновски циклон навлегува веќе во Македонија. Се најавува веќе можеби 10 дена. Се знае, сите најавуваат. Ајде, еве јас да најавам дека веќе е навлезен, има нестабилности, има нестабилни процеси, ќе има невреме, ќе има појави на град, ќе има појави на силен ветер, краткотрајни силни порани врнежи. Тоа е тоа, значи ќе има нестабилност во следните 24, па некаде и 30-тина часа, поизразено во текот на вечерните часови, петок, ноќта кон сабота, во текот на денот сабота и нешто недела, некаде кај попладневните часови. Сината боја, послаби врнежи, појаката сина боја, поизразени врнежи, жолтата и зелената, понекаде краткотрајни поројни врнежи, а додека портокаловата, некаде црвената боја, тоа покажува дека ќе има и поизразено силно невреме. Секој си знае кој каде живее, си ги гледа местата, реоните, така да на тие места ќе има и поизразено нестабилно време, според бојата што ја кажав. Значи, сината послаби врнежи, зелената појаки врнежи, жолтата уште појаки врнежи, додека портокаловата и некаде црвената боја покажуваат изразено нестабилно време. Ќе има, значи, доста силен пороен дожд на некои места. Си гледаме каде ќе биде тоа. Тоа треба да го гледате каде ќе биде, значи, портокаловата боја и жолтата боја. Таму ќе има изразено нестабилно време, што не значи дека токму само таму ќе има, може и на други места. Вкупно количество на врнежи од дожд. Гледаме колку би наврнале вкупно до измерени до понеделник сабајле. Ја гледаме и брзината на ветерот, некаде над 70, 80 километри на час. Значи, изразено нестабилно време. Треба да се внимава. Уште еднаш ќе кажам, внимателно на отворено, ќе има и грмотевици, ќе има и поројни врнежи, некаде може да има и појава на град. Ете, такво време се очекува некаде до кај недела попладне. Метео, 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 Велес, Велес, Велес. Чекор пред времето.